Преку конкретни мерки работиме на корените промени и го менуваме системот. Создаваме општество со нулта корупција, општество на висок интегритет и високи етички морални вредности. Граничните премини, Македонската царинска управа, е лицето на функционирањето на системот. Првата врата преку која се влегува во нашата држава и тоа е првата слика за државата. Затоа, царината треба да биде пример за исполнување на законите, со која спречуваме корупцијата и криминалот, го заштитуваме македонското стопанство и економија и ја унапредуваме меѓународната трговија. Царината мора да промовира вредности кои ќе бидат интегрален дел од секој службеник, а се однесуваат на чесност, на транспарентност и одговорност во вршењето на работата и на службата. Преку нови мерки го зголемуваме нивото на одговорност на политичарите, но и на администрацијата. Го подигаме нивото на отвореност, транспарентност, спречуваме злоупотреби на службена положба, спречуваме оштетување на државниот буџет преку многу мерки и политики кои се пред нас. Конкретно, сите административни службеници што се на раководни позиции, инспекторите, како и царинските службеници, во следниот период со законските измени на кои што работиме, ќе мора да поднесуваат анкетни листови за имотната состојба и за судир на интереси пред државните органи и Антикорупциската комисија. Мора да се следи имотната состојба и секогаш да се интервенира и реагира. Мора да има одговорност секој пред работата и државата, но пред се пред граѓаните на кои што им служиме. И нема да има толеранција ако службената положба се користи за лични бизнис интереси, а на штета на интересите на државата и на граѓаните. На овој начин активно го градиме и угледот, меѓу другото, и на царинската служба и на царинските службеници. Ја унапредуваме довербата на граѓаните во царинската униформа. Секој дел од системот треба да дејствува државнички. Секој службеник да ја врши својата работа во рамки на своите законски овластувања, водејќи се од тоа дека е службеник на граѓаните. Само така ќе го промовираме силниот интегритет кој го поседува службата и ќе ја обезбедиме довербата на граѓаните во институциите.